Денеска рочиштето не се одржа, затоа што не бевме сите присутни. Јас сум тука, најголемиот дел бевме и немаше услови да се одржи и се одложи за следен термин. Ете, благодарам. Тоа е. Какви нови докази? Какви се доказите? Значи, тоа со адвокатите ќе правите муабет. Добро, вие цело време го, мислам, не го критикувавте судот, него цело време тврдевте дека ова е политички монтиран процес. Да, јас стојам на тоа. Јас, значи, почитувам целата постапка и ќе ја истераме до крај, ќе докажеме она што го тврдев првиот пат. Во нашето работење нема криминал, работиме законски. Ако сме грешеле ние, грешеле сите општини во Република Македонија. Едноставно, обврската законска што ни е дадена, ја извршивме максимално чесно и законски, што значи обезбедивме слободен превоз на ученици под условите кои што дојдеа со почитување на законите во Република Македонија. Тоа е, немам што да ви додадам. Кажете. Кој бил најскап превоз? Специјалната. Вака, значи, гледам дека тоа е интересно, во обвинението нема ништо такво, а што се однесува до Токио, може да проверите. Изминативе години Битола има поевтин превоз и од Струмица и од Куманово. Проверете го и ќе ви го кажам во проценти. Едната е 84% поскапа општина, а другата е 104% поскапа општина, но тоа е друга тема. Ви благодарам многу.